големо признание на моите колешки и колеги од Цивил кои про боно работат веќе трет, четврт референдум, наблюдуваат референдумски процес и мислам дека навистина добро ја завршија својата работа. Им честитам на граѓанките и граѓаните и на организаторите, а се разбира на Обштинска изборна комисија за добро завршената работа. Ние како организација, нашите известувачи, граѓанските новинарки и новинари, а се разбира и граѓанките и граѓаните во целост, имаа своји забелешки на целиот процес и во Дојран, како и предходно во другите градови Гевгелија и Богданци, во кои зборуваа за тоа дека одредени политички или, би рекол, финансиски струи повеќе или помалку се обидуваа да влијаат на процесот, односно да го одбранат правото на Казандол и на другите рудници да бидат изградени, да работат. Меѓутоа, очигледно, јавноста во предходните случаи мислеше поинаку, ќе видиме во Дојран како мислат. И за крај би сакал да кажам дека и во текот на наредните референдумски изјаснувања кои се најавуваат во Македонија, Цивил Центар за Слобода ќе биде на лице место, ќе зборува со граѓанките и граѓаните, ќе ги прима нивните информации и се разбира, ќе ги објавува без никаков, без никаква цензура и без никаква контрола, како и секогаш.